имаше една фирма во Silicon Valley што се бавеше со анализа на крвта. Добро. Сега не можам да се сетам на таа жена. Се Теранос. Теранос, Теранос, да, да, да. Елизабет, не знам шо беше, Холмс, мислам. Да, да, што беше као Стив Джобс of biotech. Така, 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 со ролката црна и она се Wall Street Journal имаше големо истражување околу нејзе дека тоа е уствари све една голема превара и дека она лаже и на крај ја затворија? Фабрикува, да, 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 отиде у затвор и делумно поради нашето известување. Точно. И пред да излезе приказната кај нас, пошто тоа беше мултимилионска или може билионска, Апсолутно, милијарди имаше беа у прашање. Во вредност, а Мурдок беше инвеститор, еден од главните инвеститори беше таму. Ми се чини дека 200, 300 милиони. Не, да, така нешто. И знам кога искачаше приказната, тоа беше тајна и внатрешна, ама пред да се објави, дознав дека работиме на тоа. Човече. И знам дека еден колега ми рече: „Па Мрдок е главен инвеститор, како, шо ќе биде со?“ И од него му кажа, пошто он у тоа време доаѓаше петок навечер да види што се работи, го читаше весникот, ги гледаше сториите. И ништо не кажа, и си отиде, и ги изгуби парите.